90 деца од 5 до 17 години, машки и девојчиња, се дел од овогодинешната Јувентус Академија, која по втор пат се одржува во општина Ѓорче Петров, во организација на фудбалската школа за деца Мондано. Како што вели организаторот Драган Станојковски, искуството од минатата година покажало позитивни реакции и огромен интерес од страна на младите фудбалери и спортските работници, што било доволна мотивација за организирање на уште еден фудбалски камп, во кој 5 дена официјални тренери на фудбалскиот клуб Јувентус од Торино ќе ги тренираат децата, но и ќе бидат во улога на скаути. Имено, двајца најдобри фудбалери ќе добијат шанса своите фудбалски вештини да ги покажат на меѓународниот Јувентус камп, кој ќе се одржи во Торино од 11 до 15 јуни и во кој ќе земат учество најдобрите фудбалери од 30 земји во светот. Главниот тренер Лео Кароцо вели дека сите деца имаат талент и дека истиот се препознава многу брзо, а потоа е потребна напорна и посветена работа за достигнување светска слава и интернационален успех. Му се допаѓа организацијата и желбата на малите фудбалери да бидат дел од Јувентус кампот Македонија. На нашето прашање што можат децата да постигнат за 5 дена тренинг, ни одговори дека ќе научат многу техники, но покрај тоа, тренерите ќе бидат и во улога на скаути. Each boy have a talent. Секое дете има талент. Ние не сме тука само за скаутинг, тука сме да им ги покажеме нашите методи, нашата филозофија, која не се однесува само на теренот, туку и надвор од него, со пријателите. Многу е важно да научат и да се дружат, не само да играат фудбал. If they not play football, but they have a relation with them. Матеј, Дари и Габриел се дел од учесниците на Јувентус кампот Македонија. Имаат голема желба да покажат што научиле досега, но подготвени се и да научат нешто ново од реномираните италијански тренери. Да, прв пат учествувам и пред се доаѓам тука да се дружам со децата, да играме фудбал, да се забавуваме. А дали некаде тренираш фудбал? Па да, во клубот Мондано. И на која позиција играш? На гол. На гол, супер. А дали тренираш фудбал некаде? Тренирам. Каде? Во Мондано. Значи заедно тренирате? Да. И што мислиш денеска, што ќе се случува тука и другите денови, дали убаво ќе си поминете, дали ќе се дружите, дали веќе се запозна со другите фудбалери? Па, ќе се дружиме, ќе си играме, ќе тренираме. Како се викаш? Габриел. Габриел, ти колку години имаш? 6. 6 години. А дали некаде ти на друго место тренираш фудбал освен на кампот? Да, во Спорт кафе. На која позиција ќе играш фудбал сега? Лево напред. Помеѓу големиот број момчиња ја запознавме и Уна, која скоро една година е дел од фудбалските терени. Нејзините очекувања се дружење со врсниците и откривање на нови фудбалски вештини. Од каде се појави желбата за фудбал кај тебе? Не знам. На која позиција играш ти? Напред, десно крило. Десно крило, супер. А дали некаде тренираш на друго место? Да, во Джиджи Спорт кафе. Колку време тренираш? Па, отприлика скоро една година. На Јувентус кампот Македонија оваа година учество земаа и 15 деца од СОС детското село.